Вие сте со SBS на Македонски. SBS, a world of difference. You're with SBS Macedonian on mobile, online and on radio. Вие сте со SBS на Македонски на мобилен, преко интернет и на радио. SBS има дава признание на традиционалните собственици на земјата од која ја митуваме денешната програма на македонски јазик. Народот Варанджери Вој Варанг на нацијата Кулин и нивните минати и сегашни старешини. Добар ден и добредојдовте на брановата должина на SBS Радио, каде следниот час е резервиран за емисијата на македонски јазик. Низ денешните содржини за петок, 8 ноември, ќе ве води Ана Коталеска. Во извештајот од Македонија, меѓу другото, ќе слушнеме и за тоа дека власта и опозицијата се убедуваат дали на земјата и се потребни нови вонредни избори. Потоа ќе известиме за некои од најновите случувања поврзани со претседателските избори во САД, каде Камала Харис го призна поразот и ги повика своите поддржувачи да не тагуваат, туку да се фокусираат на иднината. Дел од денешната програма ќе посветиме на бавната мода. Што е тоа и зошто е толку важна? Пред да продолжиме со вестите, само да ве поздравам и вам кои го следите репризното саботно издание на оваа емисија и да ви се заблагодарам што сте со нас. А сега следува резиме на настаните што го одбележа изминатото денонокие во Австралија и во светот, за кое денеска се погрижи колешката Ана Аврамовска. Председателот на Соединетите Американски држави Џо Бајден веди мирна транзиција кон идната администрација на Доналд Трамп. Застапниците на Првите нации го повикуваат новиот премиер на Квинсленд Дејвид Крисафули да ја преиспита својата одлука да ја укине истрагата за кажување вистина или truth telling. Европа од Македонија уште еднаш јасно побара уставот да претрпи измени. Шефот на Американската централна банка вели дека победата на Доналд Трамп на претседателските избори во Соединетите Американски држави нема краткорочно влијание врз нејзините одлуки. Во текот на ноќта, сојузните резерви ги намалија каматните стапки по втор пат оваа година. Ја намалија основната каматна стапка за една четвртина од 4,5 до 4,75%, бидејќи инфлацијата се намалува и вработеноста се забавува. Председателот на сојузните резерви Джером Пауел вели дека централната банка не предпоставува или шпекулира за идните политички избори на новата влада. In the near term, the election will have no effects on our policy decisions. As you know, many things affect the economy, and anyone who writes down forecasts in their job will tell you that the economy is quite difficult to forecast looking out past the very near term. Here, we don't know what the timing and substance of any policy changes will be. Американскиот председател Џо Бајден му честиташе на Доналд Трамп за неговата победа на претседателските избори во САД. Во обраќањето во Белата куќа, господин Бајден ги повика американците да го прифатат резултатот со кој подпредседателката на САД Камала Харис загуби од господин Трамп. Американскиот председател вели дека неговиот тим ќе работи со предстојната администрација на Трамп за да обезбеди мирна и уредна транзиција. We accept the choice the country made. I've said many times. You can't love your country only when you win. You can't love your neighbor only when you agree. Something that I hope we can do, no matter who you voted for, is see each other not as adversaries, but as fellow Americans. Bring down the temperature. Светските лидери, вклучувајќи ги и британските и израелските лидери, му честитаа на Доналд Трамп за неговата изборна победа. Британскиот премиер, Сир Кир Стармер, ја нарече победата историска. Mr. Speaker, can I begin by congratulating President-elect Trump on his historic election victory? As the closest of allies, the UK and US will continue to work together to protect our shared values of freedom and democracy. And having had dinner with President-elect Trump just a few weeks ago, I look forward to working with him in the years to come.
Сепак, градоначалникот на Лондон, Сади Кан, одби да му честита на републиканецот, велики дека резултатите покажале дека напредокот не е неизбежен. Израелскиот премиер Бенджамин Нетанјаху ја прослави победата на Трамп, велики дека тоа е најголемото враќање во историјата. Францускиот председател Емануел Макрон изрази подготвеност за соработка со администрацијата на Трамп, а пак украинскиот председател Володимир Зеленски му честиташе на Трамп и изрази надеж за континуирана подршка во војната на земјата против Русија. Генералниот секретар на НАТО Марк Руте вели дека лидерството на господин Трамп ќе биде од клучно значење за одржување на силата на безбедносната алијанса. Застапниците на првите нации го повикуваат новиот премиер на Квинсленд Дејвид Крисафули да ја преиспита својата одлука да ја укине истрагата за кажување вистина или truth telling и исцелување на нацијата, велејќи дека сите имаат корист од вистината и дека никој нема од што да се плаши. Господин Крисафули, кој минатата година рече дека жителите на Квинсленд треба да го прифатат кажувањето на вистината, минатата недела објави преку медиумите дека ја откажува истрагата, без претходно да му ја соопшти својата одлука на председавачот на истрагата, Джошуа Кример. Во деновите од тогаш, наплив од први нации, организации за човековите права, образовни и правни организации и многу други луѓе го изразија своето незадоволство и побараа од премиерот да размисли, при што многу мина пара тој да се сретне со нив. Психологот Клинтон Шулц, директор за стратегија за првите нации во институтот Black Dog, изјави за NITV дека одлуката на премиерот ја чувствуваат како непосреден напад врз домородните луѓе во Квинсленд. The perception that is left with us is that our social and emotional well-being, that our well-being for us now and our children and our children's children into the future are of less relevance and less importance to the now current government. You know, truth telling is more than just about recounting history. You know, the whole process is about helping us to heal the wounds from the past and to look at how we can build a stronger future based on an accepted truth. Зелените ја повикуваат сојузната влада да го изнесе својот план за намалување на студентскиот долг за 20% за 3 милиони австралици. Премиерот Ентони Албанизи го објави ветувањето во текот на викендот како дел од новите ветувања до гласачите пред следните сојузни избори. Студентите кои акумулираат долгови од 2026 година наваму нема да имаат корист од овој потек. Сенаторката на Зелените за Јужна Австралија Барбара Покок вели дека би сакала да видат владата да го забрза спроведувањето на планот. We have pushed relentlessly in the Greens for reductions in student debt. Why wait? We say to the Albanese government, let's do this now. Let's not defer this until after the election. Students need relief now, and we in the Greens are willing to move straight away to make this possible this year, to give relief to those young students dealing with student debt so they can get on with their lives. Премиерот Ентони Албанизи исто така објави нова заложба за трајно обезбедување на можности за ТЕФ без плаќање за австралиците. Владата на Албанизи ветува дека ќе воведе законодавство за финансирање на 100.000 ТЕФ места без такси годишно од 2027 година. Ова се надополнува на нивната заедничка иницијатива со државите и териториите што започна минатата година. Од јануари 2023 година до јуни 2024 година имало 508 милијади уписи на бесплатните курсеви на ТЕФ, фокусирани на областите на попреченост и грижа за старите лица, технологијата, градежништвото и раното образование за децата. Господин Албанизи вели дека лабористичката влада ќе ги прошири овие бесплатни можности во иднина, за да обезбеди австралиците да продолжат да се прилагодуваат на економијата што се развива. We will legislate to guarantee 100,000 fee-free TAFE places each and every year. More tradies to build our homes, more apprentices getting a start, more carers to look after our loved ones, whether they be young or old. More opportunities for Australians to train and retrain in a changing and dynamic economy. TAFE gives our country and our people all of this. And as long as there is a Labor government, free TAFE is here to stay.
На активист против абортусот му беше издадена забрана за во државниот парламент во Јужна Австралија. Гардијан објави дека председателот на горниот дом, Тери Стивенс, како причина за забраната ги наведе за наводите за заканувачко однесување од Джоана Хоу. Господин Стивенс му каже на парламентот дека добил голем број поплаки кои тврделе дека професорката по право од Аделејд ги навредувала и користела застрашувачки тактики во незината кампања за да побара поддршка за нацрт законот што го забранува абортусот во Јужна Австралија. Универзитетскиот академик бурно реагираше на забраната, велејќи за Sky News дека потекот е застрашувачки и антидемократски. All I did is what any member of the public and campaigner should be able to do, which is speak to MPs about how they are going to vote on a particular issue. This is the democratic process, and these people are paid over $215,000 a year to represent South Australians in the parliament. Идната еврокомесарка за проширување на Европската Унија, Марта Кос, која пред Европарламентот ја представи својата програма и визија за проширувањето, изјави дека очекува Македонија да направи измени во Уставот, како што ветила и како што рече, ништо повеќе и ништо помалку. Одговарајќи на прашањето на бугарските европратеници кои беа најзаинтересирани за незиниот став кон Македонија, таа се повика на најновиот извештај на Еврокомисијата. We expect that the candidate country North Macedonia will change the constitution as promised. Nothing more and nothing less. The rule of law, respect of human rights, right of belonging to minorities, again Article 2, I will come back to this article apparently today many times, is the basis. So we expect the government of North Macedonia to fulfill this requirement. И од најновата курсна листа за денеска, еден австралиски долар се менува за 0,61 евро, 0,65 американски долари и 37,04 македонски денари, додека еден американски долар се менува за 56,41 македонски денар, а пак едно евро за 60,63 македонски денари. И од временската прогноза за главните градови утре, во Перт облачно со максимална температура до 25 степени, во Аделејд облачно со температура од 23 степени, Мелбурн облачно температура до 21 степен, во Хобарт облачно со максимална температура до 18 степени, во Камбера сончево 25 степени, Сидне врнежливо 23 степени, во Брисбен повремено облачно со максимална температура до 32 степени, во Дарвин повремено облачно и температура до 35 степени, во Алис Спрингс врнежливо со максимална температура до 36 степени. Тоа беа вестите на SBS на Македонски за 8 ноември со Ана Аврамовска. Благодарам, Ана. Останете со нас и за најактуелните настани во Македонија, зашто ќе известиме по неколку промотивни пораки од SBS. На SPS на Македонски денеска 8 ноември со вас е Ана Коталеска. Во наредниве минути следува извештај од Македонија во кој меѓу другото ќе слушнеме. Европа од Македонија уште еднаш јасно побара уставот да претрпи измени. Мицкоски во Будимпешта имаше средби со европските лидери, но не и со председателот на Бугарија Румен Радев. Власта и опозицијата се убедуваат дали на земјата и се потребни нови вонредни избори. И председателката на Комисијата за труд не го става на дневен ред законот за бранителите, затоа што смета дека и борците на ОНА треба да бидат опфатени со тој закон. Да слушнеме повеќе од нашиот редовен известувач од Македонија, колегата Бране Стефановски. Једната еврокомесарка за проширување на Европската Унија Марта Кос, која пред Европарламентот ја представи својата програма и визија за проширувањето, изјави дека очекува Македонија да направи измени во Уставот како што ветила и како што рече ништо повеќе и ништо помалку.
Одговарајќи на прашањата на бугарските европратеници кои беа најзаинтересирани за нејзиниот став кон Македонија, таа се повика на најновиот извештај на Европската комисија. We expect that the candidate country North Macedonia will change the constitution as promised. Nothing more and nothing less. The rule of law, respect of human rights, right of belonging to minorities, again Article 2, I will come back to this article apparently today many times, is the basis. So we expect the government of North Macedonia to fulfill this requirement. Гледам дека го знаете секој детал за тоа што се случува меѓу вашата земја Бугарија и Северна Македонија, му одговори Кос на бугарскиот европратеник Андреј Ковачев, откако тој и постави голем број прашања, меѓу кои и за протоколот, за патоказите и за акциониот план за малцинствата. Кос во одговорот додаде дека нема измена на преговарачката рамка и дека репреговарање на постоечката рамка е нереално. На прашањето како ќе се решаваат билатералните прашања меѓу земјите членки и земјите кандидатки, Марта Кос одговори. When I speak about the bilateralization or the possible disputes between the member states and the candidate countries, the interests of the member states of course come first. What I see is, and this will be my work if confirmed, me and my services and the other colleagues will do everything that we will not import the bilateral issues in the process of the enlargement. Според Марта Кос, процесот на проширувањето е маратон, а членки треба да станат тие што ги почитуваат европските вредности, демократијата и владењето на правото. Таа изјави дека првпат по 10 години постои можност една или две од земјите кандидатки да ги завршат пристапните преговори и да станат нови членки, Црна Гора до 2026 година, а Албанија до 2027. Председателот на Унгарија Виктор Орбан во Будимпешта беше домаќин на европските лидери, меѓу кои беше и македонскиот премиер Христијан Мицкоски, но и бугарскиот председател Румен Радев. Вчера македонската влада информира дека немало договор за средба меѓу Мицкоски и Радев, иако неодамна Орбан изрази намера да посредува меѓу двајцата лидери во решавање на билатералните спорови. Мицкоски во видео пораката од Будимпешта рече дека имал средби со повеќемина лидери, но не го спомна Радев. Со секоја средба, се повеќе и повеќе се бориме за нашите аргументи и за вистината онаква каква што е, она вистина која што ја чувствуваат нашите граѓани и која што е важна за Македонија. Ке продолжиме да се бориме за Македонија и во неделите, месеците и годините кои што следат. Мора да успееме, мора да бидеме таму каде што заслужуваме, а тоа е успешна европска приказна, а местото наше е во рамките на Европската Унија. Меѓу европските лидери во Будимпешта беа и францускиот председател Емануел Макрон и председателката на Европската комисија Урсула фон дер Лајен. Лидерот на ДУИ Али Ахмети останува на барањето за двојни избори поради надминување на тешката политичка состојба во земјава и тоа за парламентарни и локални во октомври следната година. Ахмети ова му го рекол на евроамбасадорот во Македонија Михалис Рокас на средбата во партиското седиште во Тетовска Мала Речица. Тој рекол дека мора да се почитува изборниот легитимитет на представниците на етничките заедници. Во цитатот што го пренесоа медиумите, Ахмети вели: «ЕУ и САД се гаранти на мировниот договор и меѓуетничките односи се многу оптоварени со непромислените чекори на владата во однос на албанскиот јазик, етничката припадност, правичната и соодветна застапеност. Северна Македонија и македонците не изгубија ништо со рамноправноста со албанците, а државата воопшто не е загрозена од спроведувањето на Охридскиот договор», завршен цитат. За ДУИ евроинтеграцијата нема алтернатива и Ахмети тврди дека партијата дава поддршка за продолжување на преговорите и спроведување на реформите без никакво одлагање и со политички консензус. Откако премиерот Мицкоски на лидерот на СДСМ Венко Филипче му понуди воредни избори, вчера се повлече од идејата, а портпаролката на партијата Марија Митева го потврди ставот дека избори не треба да има.
Како влада остануваме на ставот дека предвремени избори се само дополнителен трошок. И коалициониот партнер во власта Вреди тврди дека не гледа логика да се распишат предвремени избори кога има стабилна влада со мнозинство од 78 пратеници и кога нема ниту некаков потрес или криза во владините редови. Движењето Знам, кое е дел од владината коалиција, е подготвено за избори ако мнозинството е расположено за таков чекор. Опозиционата СДСМ пак соопштува дека партијата е подготвена за предвремени избори. Богданка Кузеска на пресконференција рече: Ние сме подготвени за избори. Доколку тие сакат, тие се на власт, секако, доколку се спремни тие за избори, тогаш секако може да го направат тој и да го повлечат тој потек. За предвремени парламентарни избори е и Алијансата на албанците. Ни вчера председателката на Собраниската комисија за труд и социјала Илире Даути не го стави на дневен ред законот за бранителите. Пратеничката на СДСМ Јована Тренчевска по кој знае кој пат побара да се дополни дневниот ред со ова законско решение. Барам законот да се најде на дневен ред на оваа комисија. Испечувајте го моето право како пратеник, согласно деловникот, ставете го на гласање предлогот. Ако помине со согласие од мнозинството, ќе дебатираме по закон. По кратко време работата на комисијата беше запрена, а Даути ги повика пратениците на координација во незиниот кабинет. Вие, ако велите дека барате социјална помош за еден дел од граѓаните, јас одам и понатаму. Значи, сум истакнало да бараме социјална помош подеднакво за сите, бидејќи вие во тоа време, ако сте одбранета од некој, јас сум бил нападната од тие што ти мислиш дека се заштитници. Ако има потреба од пауза, ве чекам во мојата канцеларија. Иако по координацијата седницата на комисијата продолжи, побарање на пратениците од Вреди беше повторно прекината, бидејќи нивната пратеничка Имрие Фетаи рече дека оваа коалиција предлог законот го гледа како провокација и се закани дека ако се најде овој закон на дневен ред, пратениците на Вреди ќе ги искористат сите деловнички средства за да ја блокираат работата на комисијата. Нашиот став е таков, еден ваков закон може да помине само тогаш кога ќе се разгледа и ќе се опфати истиот статус на ветераните на ОНА. Пратениците на ВМРО-ДПМН е пак, за разлика од предходната седница на комисијата, на која бараа председателката да го стави на дневен ред законот, вчера не беа толку настојчиви. Објаснувањето на председателката Илире Даути и тогаш и сега е дека земјава има еден буџет, а во конфликтот во 2001-та имало две страни и требало да се отвори јавна дебата во која би се разговарало за статусот на борците на ОНА. Од Македонија извести нашиот редовен соработник Пране Стефановски. Овој извештај, вестите и денешната програма, како и секогаш, ќе биде достапни подоцна во текот на денот на нашата интернет страница sps.com.au/macedonian и на нашата Facebook страница SPS Macedonian. На Facebook страницата ќе најдете и избор прилози, интервјуа, репортажи и видеоклипови кои нашата редакција ги подготвува на теми кои се однесуваат или се во интерес на македонската заедница во Австралија. Тоа вклучува македонска култура, македонски јазик, културно наследство, спорт, музика, политика и слично. Ја следите програмата на SPS на македонски со вас денеска е Ана Готалеска. Камала Харис го призна поразот на председателските избори во САД, повикувајќи ги своите поддржувачи да не тагуваат, туку да се фокусираат на иднината. Се уште се пребројуваат гласовите од изборите. Всушност, околу 2.500.000 гласови уште се непознати, но повеќето од Калифорнија. Сепак, Доналд Трамп обезбеди 270 електорски гласови потребни за да ја освои председателската функција. Трамп стана втората личност во историјата на државата, што е избрана за председател откако ја изгуби првата кандидатура за реизбор. Демократот Гровер Кливленд го постигна овој подвиг пред 131 година. Да слушнеме повеќе во наредниот прилог на Есам Алгалиб за SBS News, што на македонски го подготви колешката Маргарита Василева.
Look what happened. Is this crazy? Доналд Трамп освои 270 електорски гласови потребни за победа на претседателските избори во САД 4 години по одбивањето да ги прифати изборните резултати, што предизвика населен бунт во американскиот Капитол. Од тогаш тој е осуден за кривични дела и преживеа два обиди за атентат. Во својот победнички говор пред подржувачите во неговото одморалиште Мар-а-Лаго во Палм Бич, Флорида, Трамп рече дека верува оти неговото председателствување било божествено хиротонирано. Well, I want to thank you all very much. This is great. These are our friends. We have thousands of friends on this incredible movement. This was a movement like nobody's ever seen before. And frankly, this was, I believe, the greatest political movement of all time. There's never been anything like this in this country, and maybe beyond. Држава по држава, Трамп го надмина она што го направи на изборите во 2020 година, додека Харис не успе да го освои истиот број гласачи што Џо Бајден го постигна за претседателската функција пред 4 години. Трамп ја презема функцијата на 20 јануари. Тој вети дека ќе владее за сите американци и дека ќе ја помогне на земјата да заздрави. We're going to help our country heal. We're going to help our country heal. We have a country that needs help. And it needs help very badly. Тој исто така вети дека ќе се придвижи брзо за спроведување на неговите политики за имиграција. We're going to fix our borders, we're going to fix everything about our country, and we made history for a reason tonight, and the reason is going to be just that. Во својот говор, Камала Харис ке повика поддржувачите да не очајуваат, туку да останат ангажирани во борбата за заштита на американската демократија. Таа ги пренесе своите забелешки на коледжот кој што историски беше наменет за студенти од црнечко потекло и универзитетот на кој дипломирала, Универзитетот Хауард во Вашингтон. Госпоѓата Харис побара од поддржувачите да ѝ дозволат да каже дека нејзиното срце е полно со благодарност за довербата што ја дадоа, полно со љубов за нејзината земја и полно со решителност. Исходот од овие избори, изјави Харис, не е она за што се боревме, за што гласавме, но дека светлината на ветувањето на Америка секогаш ќе гори. So let me say, my heart is full today. My heart is full today, full of gratitude for the trust you have placed in me, full of love for our country, and full of resolve. The outcome of this election is not what we wanted, not what we fought for, not what we voted for. But hear me when I say, hear me when I say, the light of America's promise will always burn bright. Поддржувачите стоеа и слушаа додека солзи им течеа по нивните образи. Госпоѓата Харис вели дека е горда на 107-дневната кампања што ја водеше, откако председателот Бајден изјави дека нема да бара друг мандат во јули. Таа додаде дека е важно да се поддржи мирниот трансфер на власта. Таа исто така рече дека знае дека луѓето чувствуваат и доживуваат низа емоции во моментов, но дека мора да се прифатат резултатите од изборите. Камала Харис додаде дека разговарала со избраниот председател Трамп и му честита за неговата победа, додавајќи дека ќе му помогнат нему и на неговиот тим во нивната транзиција и ќе обезбедат мирен трансфер на власта. Now I know folks are feeling and experiencing a range of emotions right now. I get it. But we must accept the results of this election. Earlier today, I spoke with President-elect Trump and congratulated him on his victory. I also told him that we will help him and his team with their transition, and that we will engage in a peaceful transfer of power. Камала Харис им се обрати и на младите американци со зборови на охрабрување. Цитат: На младите што гледаат, во ред е да се чувствувате тажни и разочарани, но ве молам, знајте дека се ќе биде во ред. За време на кампањата, честопати ќе речев, кога се бориме, победуваме.
Но понекогаш борбата зема време и не значи дека нема да победиме. Важно е никогаш да не се откажувате. Никогаш не престанувајте да се обидувате да го подобрувате светот. To the young people who are watching, it is okay to feel sad and disappointed. But please know it's going to be okay. On the campaign, I would often say, when we fight, we win. But here's the thing. Sometimes the fight takes a while. That doesn't mean we won't win. The important thing is don't ever give up. Don't ever give up. Don't ever stop trying to make the world a better place. Потпредседателката Харис заврши со неколку зборови на инспирација, велејќи им на американците да имаат верба во тешките времиња што предстојат. Цитат: «Знам дека многу луѓе се чувствуваат како да влегуваме во мрачни времиња, но за доброто на сите нас се надевам дека нема да биде така. Но еве што ви велам, Америка, ако е така, нека го исполниме небото со светлината на брилијантни, блискави милиарди звезди, светлината на оптимизмот, на верата, на вистината и на службата». I know many people feel like we are entering a dark time. But for the benefit of us all, I hope that is not the case. But here's the thing, America, if it is, let us fill the sky with the light of a brilliant, brilliant billion of stars. The light of optimism, of faith, of truth and service. Во меѓувреме, светските лидери му честитаа на Доналд Трамп за изборната победа. Британскиот премиер Сър Кир Стармер ја нарече историска победа. Mr. Speaker, can I begin by congratulating President-elect Trump on his historic election victory? As the closest of allies, the UK and US will continue to work together to protect our shared values of freedom and democracy. And having had dinner with President-elect Trump just a few weeks ago, I look forward to working with him in the years to come. Сепак, градоначалникот на Лондон Садик Кан одби да му честита на републиканецот, велики дека резултатите покажале дека напредокот не е неизбежен. Израелскиот премиер Бенјамин Нетањаху изјави дека му честита на Трамп за, како што рече, најголемиот повраток во историјата. Во изјавата на платформата на социјалните медиуми X, порано Twitter, тој рече: Dear Donald and Melania Trump, congratulations on history's greatest comeback. Your historic return to the White House offers a new beginning for America and a powerful recommitment to the great alliance between Israel and America. This is a huge victory. In true friendship, yours, Benjamin and Sarah Netanyahu. За време на кампањата, господинот Трамп изрази поддршка за израелската војна за уништување на Хамас во Газа, но рече дека господинот Нетанјаху мора брзо да ја реши работата. Украинскиот председател Володимир Зеленски исто така му честиташе на Трамп и изрази надеж за континуирана поддршка во војната против Русија. Во изјавата на социјалните мрежи, генералниот секретар на НАТО Марк Руте вели дека лидерството на господинот Трамп ќе биде од клучно значење за одржување на силата на војната алијанса. I just congratulated Donald Trump on his election as president of the United States. His leadership will again be a key to keeping our alliance strong. I look forward to working with him again to advance peace through strength through NATO. Земјите исто така го подготвуваат својот одговор на планот на Трамп да воведе царини за стоки увезени од сите земји во САД. Тој предложи царина од 60% за целиот кинески увоз и универзална царина од 10% за увоз од сите земји. Во изјавата, председателката на Европската комисија Урсула фон дер Лајон рече дека сака да работи заедно со САД за да ги поддржи повеќе милионските работни места и милиардите посветени на трговијата и инвестициите на секоја страна од Атлантикот. I warmly congratulate Donald J. Trump. The EU and the US are more than just allies. We are bound by a true partnership between our people, uniting 800 million citizens. So, let's work together on a strong transatlantic agenda that keeps delivering for them. И
Ја следете програмата на SPS на Македонски за петок 8 ноември. Продолжуваме со актуелни теми од државава. Во последните години купувањето облека од втора рака стана не само популарен тренд, туку и важен чекор во насока на зачувување на животната средина. Преку повторна употреба на облека намалуваме потреба за масовно производство и потрошувачка на ресурси, што директно влијае на намалување на емисиите на штетни гасови и отпад. Да слушнеме повеќе на оваа тема во наредниот прилог што на Македонски го подготви колешката Ана Аврамовска. Во свет каде што грижата за животната средина е во првите редови на глобалните дискусии, изнаоѓањето на одржливи начини за намалување на отпадот никогаш не било поважно. Една иновативна иницијатива која добива на сила низ целата земја е Garage Sale Trail, настан на национално ниво што се случува во текот на следните два викенда и кој ги охрабрува луѓето да им дадат втор живот на нивните несакани предмети. Додека многумина го гледаат како шопинг со поволни цени, застапниците за заштита на животната средина го истакнуваат по широкото влијание. Со повторна употреба на предметите за домаќинство, учесниците можат да помогнат во намалување на отпадот и намалувањето на емисиите на јаглерод, придонесувајќи за поздрава планета. Во овој прилог зборуваме како едноставниот чин на купување и продавање од втора рака може да направи значајна разлика во борбата против климатските промени. Идејата, родена од двајца пријатели од источните предградија на Сиднеј, сега се претвори во настан на национално ниво за поддршка на животната средина. Патеката за продажба во гаражи или Garage Sale Trail треба да се одржи во текот на следните два викенда со поддршка од над 80 локални совети, давајќи им можност на луѓето да продаваат какви било несакани артикли. Се очекува да се вклучат над половина милион луѓе со најмалку 15.000 гаражни продажби низ целата земја. Никола Бец од Garage Sale Trail објаснува како се родила иницијативата. So Garage Sale Trail is a not-for-profit social enterprise and it was founded by two Sydney friends, Daryl and Andrew. And the whole goal was to educate Australians on the importance of reusing and recycling and the need to take responsibility for the impact and our consumption habit. Податоците од австралискиот моден совет покажуваат дека секој човек во Австралија ќе купи најмалку 56 нови парчиња облека годишно. 84% од нив ќе завршат на депонија, фрлени во отпад од нивните собственици, со што дополнително ќе се оптоварува животната средина. Гейл Слоун, извршен директор на Асоциацијата за управување со отпад и враќање на ресурсите на Австралија, вели дека повторната употреба на предмети, како што е облеката, гарантира дека природните ресурси можат да останат неповредени. By using less for longer, we're not actually buying other products. So that means, and we also, because we know that buying new products often means using more virgin material, and 80% of emissions comes from extraction of virgin material. So we're using less. You know, that's why we've actually got to look at different ownership models. Sometimes it's reuse, sometimes it's share, sometimes it's lease. So we're actually not at taking more materials out of the planet to buy new. So we should keep materials circulating for as long as we possibly can. Но се чини дека има промена во однесувањето на австралиците во однос на нивните предмети за еднократна употреба. Извештајот од Garage Sale Trail и PayPal откри дека 83% од прашаните биле подготвени да ги продадат овие предмети наместо едноставно да се ослободат од нив. Хонорарната новинарка Мелиса Метисон, која учествува во Garage Sale Trail во Пенрид овој викенд, вели дека заслужна за оваа движење е помладата генерација австралици. They're really dragging the rest of us along, which is great. They're really like, they've made it fun and something to sort of aspire to, rather than, you know, when I was a teenager, you looked at, you went to op shops for either army surplus things, so like cargo pants, or you went to buy a costume for a fancy dress party. So they've really changed the conversation around secondhand garments
And I think all credit to them, they're really encouraging the rest of us to do better with our shopping. Освен поддршката за животната средина, има и други бенефиции од пазарувањето од втора рака, што се чини дека ги идентификувале помладите австралици. Овој неодамнешен тренд се чини дека е потикнат од порастот на трошоците за живот, притискајќи ги купувачите да бараат можности во несаканите предмети на другите луѓе. Со наближување на празничната сезона, господја Метисон вели дека Garage Sale Trail може да обезбеди некои многу потребни решенија. The Garage Sale Trail is a really good opportunity to maybe pass on some of the books, maybe DVDs that you don't use anymore, kids toys, because people are looking for Christmas presents and not everyone can afford to buy brand new stuff. And if there's, you know, secondhand that's in perfect condition, that's a really good opportunity for people to get some Christmas gifts that are not going to really blow the budget, but also are going to be quite environmental. Никола Бејц од Garage Sale Trail ги поканува оние кои имаат свои предмети што сакаат да ги подарат да се вклучат во иницијативата. Таа исто така дава навестување за купувачите кои првпат купуваат од втора рака. Сте купувач, прво нешто што би требале да го направите е да посетите веб страницата на Garage Sale Trail, каде што може да најдете многу информации. The first thing to note is there's still time to get organized if you want to host your own garage sale, even though we're days away. You can do it very quickly and easily. And if you are a shopper, the first thing I would suggest is to jump onto the Garage Sale Trail website and search your local area. Or not even local area, just search some sales around you and start plotting out a little map so you can shop the trail. Иако некои ги сметаат гаражните продажби како нешто од минатото, тие силно се враќаат со најмалку 14.000 одржани во претходната година. Garage Sale Trail се надева дека ќе ја надмине таа бројка во рок од еден месец, додека има за цел да им даде нов живот на многу неискористени материјали и предмети. Еколошките групи, како што е Асоциацијата за управување со отпад и обновување на ресурсите на Австралија, велат дека овој тип на активности на заедницата треба да има голема поддршка. I just think it's the Garage Sale Trail mindset initiative is a terrific process to couple with your curbside cleanups because not everyone in the cost of living crisis can afford to buy new. So it's a great way of keeping products circulating and help others and help yourself to get access to products rather than throwing it into landfill. So it should be supported. Овој прилог за SBS го подготви Алекс Анифантис. Вие сте со SBS на Македонски со Ана Аврамовска. Во продолжение, преминуваме од иницијативата Garage Sale Trail, која потикнува повторна употреба на стари предмети за заштита на животната средина, кон уште еден важен пристап кон одржливоста, а тоа е бавната мода. Дали знаевте дека модната индустрија е всушност одговорна за приближно 10% од глобалните емисии на јаглерод и дека текстилниот отпад представува растечка еколошка криза? Овие факти ја истакнуваат итноста за решавање на проблемот со брзата мода, која напредува на хиперпродукција, прекумерна и многу пати безпотребна потрошувачка и трендови на облека кои се наменети само за еднократна употреба. Противно на тоа, едно ново движење, наречено бавна мода, е одржлива алтернатива. Бавната мода се залага за повнимателен пристап, фокусирајќи се на квалитетот пред квантитетот и охрабрување кон етичките методи за производство. Но што на вистина значи етичко во контекст на модата? Дали се работи само за одржливост или опфаќа други практики, внимателен дизајн или можеби локална изработка? За да го истражиме ова понатаму, Наташа Николовска, модна креаторка и собственичка на малиот бизнис за костими за капење Нина Апресвим, во разговор со Радица Бојковска-Димитровска, ни објаснува што ја прави модата на вистина етичка и како сите ние може да придонесеме за поодговорна и поодржлива модна индустрија. Постојат повеќе фактори што влијаат за тоа да се одлучи дали е етички еколошка модата. Значи, етички значи дека треба да се осигура добар третман на вработените и условите за работа да се заштитат и нивните права, исто така и да се редуцира било какво негативно влијание врз вработените во модната индустрија.
како и третманот на животни кои што потенцијално се користат, како што знаеме влакна или крвна на некои животни се користат во производството на материјали. Исто така ни е познато употреба на деца во производството на во креирањето на облека и многу такви фактори кои што треба да се предвидат и да се изолираат, да не се употребуваат во модната индустрија. А во врска со еколошки добра мода, тука претежно гледаме да употребуваме материјали кои што нема да остават негативно влијание на околината, на природата и на планетата, но исто така тука гледаме и какво влијание и каков ефект има производството, затоа што користиме во некои случаи преголема енергија, употребата на вода, употребата на токсични материи или бои и сето тоа допринесува кон уништувањето на околината и природата. Како потрошувачи, многумина од нас, посебно помладите, веќе стануваме се повеќе свесни за влијанието на нашите навики на купување. Многумина од нас сега се сомневаме во етиката зад брендовите кои што ги подржуваме и вистинската цена на ефтината масовно произведена облека. Но за оние кои создаваат во модната индустрија, промената кон одржливоста е повеќе од само тренд. Дизајнерите и креаторите сега имаат повнимателен пристап, создавајќи парчиња кои се изградени да траат и даваат приоритет на етичките вредности во секој чекор од процесот. Наташа Николовска, која не само што дизајнира со одржливост на ум, туку е и длабоко вклучена во движењето на бавната мода, ке ни објасни и ке ни даде неколку примери на брендови и креатори кои веруваат дека посвесното побавно темпо во модата може да доведе до позитивна промена и за потрошувачите и за креаторите. Мислам дека во последно време има доста акцент врз модната индустрија, поготово последните 20 на години, да речам, затоа што сватихме колков е ефектот и импактот на модната индустрија. Знаеме колкаво е загадувањето што модната индустрија го произведува, например, да кажам некои факти, 10% од емисиите на јаглерод во светот доаѓаат од модната индустрија, што е повеќе од комбинацијата на авио и на бродоградната индустрија заедно, комбинирано. Исто така, од една страна е материјалите што одат во отпад. Да илустрирам со еден пример, H&M, за да го искористат тој отпад што тие го продуцираат во облека во рок од 48 сати, треба 12 години за да се искористи. Тоа е 1000 тони од отпад. Така да овие факти, кога дојде до сознание и се представени пред светот, посветуваме повеќе внимание на сите тие процеси и системи, а од друга страна исто така има во самата модна индустрија има неверојатни луѓе кои што се борат, се пионери за еколошка мода, етичка мода. Ето да споменам Стела Маккартни, која што секогаш се борела за еколошка мода и за животни да не се искористуваат и злоупотребуваат. Исто така Еми Паулер од Mother of Pearl, таа е млад британски дизајнер кој што доби награда за дизајнер на годината и од тие пари што ја доби таа награда, нејзината прва колекција беше произведена комплетно еколошки, комплетно транспарентно. И тој процес можеме да го видиме во еден документарец наречен Fashion Reimagined, во кој што точно гледаме колкав е тој предизвик на Еми и нејзиниот тим. Им требаше една година и многу финансиски средства, патување до разноразни земји од Уругвај и Перу до Австрија и до Кина и каде не, за да воспостават некои од овие системи во нивната компанија, и тој процес
ке треба веројатно уште многу години и години, но ние одиме во добра дирекција сепак и сега сме свесни за сите овие факти, па се надевам дека само ке може да продолжиме. Наташа ни помогна да разбереме малку повеќе за бавната мода. Но, како и за се во животот, не е доволно само да бидеме свесни за проблемот. Треба и да дејствуваме. За да не учествуваме во циклусот на брзата мода, може да ги превземеме следниве чекори. Треба да започнеме со тоа што ќе купуваме помалку, а ќе избираме мудро. Да размислиме за животниот век на нашата облека. Дали таа ќе трае или брзо ќе заврши во депонија. Да се одлучиме за квалитетни парчиња наместо ефтини трендови и секогаш кога е можно да поддржиме мали локални брендови кои се фокусираат на етичко производство. Акциите како Garage Sale Trail, која ќе се одржи следниве два викенда, како и размената на облека, се исто така одлични алтернативи. А дополнително, грижата за она што веќе го поседуваме, поправка на облека или пренаменување на старите парчиња, помага да се продолжи животниот век на облеката. Секако, на нашата заедница ова е од одамна јасно, како што и потврдува една македонска поговорка: ефтиното секој пат е поскапо. И тоа е се за денеска, драги слушатели. Благодарам што бевте со нас во текот на изминатиот час. Нашата следна програма е утре во ист термин, а во меѓувреме посетете на нашата интернет страница sps.com.au/macedonian и на Facebook страницата SPS Macedonian, каде имаме избор прилози, интервјуа на разни теми, видеорепортажи и фотогалерии од разни настани во заедницата, под кои можете да оставите и ваш коментар доколку сакате. Од редакцијата на SPS на Македонски и од мене, Ана Коталеска. Пријатно попладне и имајте убав викенд. Сакате ли да чуете повеќе прилози како овој? Слушате подкаст преку Apple Podcasts, Google Podcasts, Spotify или од каде и да ги добивате вашите подкасти.